луѓето имаат храброст на новинарите да се закануваат и во очи, на улица, по телефон, преку социјалните мрежи и на сите различни начини. Тоа доведе, реков, до сериозни последици, да новинарите влегуваат во автоцензура. Не, дури и да не се заканува, зошто снимате? Кој ви дозволил вас да снимате? Дури за малку и можеше инциденти да настанат. И упаднаат тепачи, заедно со еден незадоволник, директор на една штипска фирма, кој што сметаше дека оштетен со некое пишување, бара адреса на колега. Ја во тоа време бев уредник и ми дојде на мене и ми рече дека морам да ја дадам неговата адреса, инаку тие се тука да кршат, да тепаат и така натаму. Другите колеги имаат и по-сериозни закани, дури и напади. Еден колега, баш пред некој ден разговаравме, што е сега исто во нашата редакција, ми кажуваше за еден настан кој се случил пред повеќе години, кога дури со нож му извадиле, му се заканиле. Обично не само што внимавам како професионално текстот ќе го напишам, туку се плашам да не најдам на такви закани. Проблемите од безбедносен аспект во најголем дел се од припадници на политички партии од оние пониски нивоа, кои што си дозволуваат од време на време на новинарите да им кажуваат што да пишуваат, како да пишуваат, или пак да им се закануваат, ако не напишеш вака или така, дека ќе се случи тоа и тоа. Деринок, то вите, портецијат тани моја да функционно им на опинион, нука ми хасур на судме вербале, а по физика, по газетарите цилет ве проем ту на телевизион, еве псе фюрије на ријетет социјале, кеми, балафаќоми ме тоа, мир по мундохеми че тија наш колеги имаат да се баш кога тути, ме наѓајам блиси, мир по раб, на стиов се фласим по расте конкрете, газетарат тоа, дали на тоа момента нук јам балафаќуар, чов ме судме вербале, по едата физике. Во последно време заканите и вие сте свесни дека повеќе постојат за текстови објавени на онлайн медиуми, а не на традиционалните. Значи, не може секој да ни се заканува, не може секој да збори против нас што сака и како сака, нормално ако не е тоа аргументирано. Кога сите ние сме професионални и ние институциите си ја вршат својата работа, мислам дека нема да има никаков проблем, за жал тоа сега не е случај. Треба многу посериозно да се сваќа од полицијата, од сите институции во државава, кога некоја редакција, некој новинар ќе алармира дека бил нападнат, да не остануваат нерасчистени ситуациите, бидејќи ако остане нерасчистена ситуација во Скопје со напад на новинар, исто делови на мене во Штип или во Пехчеви, било каде. Democracy flourishes when many voices are heard both online and offline. Attacks against journalists are attacks against democracy. This is why my mission is calling on all actors to help create a safe environment for journalists. Let's all stand up for the safety of journalists. The truth is a goal, not a target.